Фестивалот за промоција на природните науки It's Cool to be STEM користи интердисциплинарен педагошки пристап за подучување на природните науки. Реализиран е како 5-дневен фестивал во кој се вклучени 6 интерактивни работилници во кои се опфатени ученици од 3 до 9 отделение од училиштето Јана Москоменски и основните училишта во општина Карпош. Општински училишта од Општина Карпош имаја за цел да истражуваат различни начини на создавање на кристали. При тоа тие учеа како правилно да напредуваат, да поставуваат прашања и како да ги евидентираат податоците од своите истражувања, врз кои податоци донесуваат заклучоци. Сетата на Природно-математичкиот факултет, деветоделенците има можност да се запознаат со професорот доктор Петре Макревски, кој ми ја презентираше минералошката збирка која се наоѓа на Институтот на хемија и воедно ги запозна со професиите кои се тесно поврзани со хемијата. Со функцијата на главните органи во човековото тело. Тие преку врсничка едукација од страна учениците од 7 отделение на забавен и интересен начин се запознаваат со местоположбата и функциите на главните органи во нашето тело. Третиот ден во активноста «Јас сум палентолог», учениците од 5 одделение се сапознаваат со работата на палентолозите. Тие се ставени во улога на научници и имаат задача да откријат како изгледало животното чиј скелет го пронашле во нивните ископувања. При тоа се соочуваат со проблеми, бидејќи недостасуваат дел од коските на скелетот. За учениците од 3-то одделение, кои откриваат дека млекото, покрај што има хранлива вредност, може да се користи за создавање лепило. Тие, со едноставни лабораториски техники, во улога на млади технолози, го истражуваат процесот на правење лепило од млеко, при што произведеното лепило понатаму го користат за лепење на нивните служувалки. Петтиот ден е наменет за осмоделенците, кои имаа можност преку еден хемиски спектакл да се запознаат со поврзаноста на химијата со пиротехниката. Професор доктор Методија Најдовски од Институтот за хемија изведува спектакуларни пиротехнички експерименти и ги запознава учениците со химијата на пиротехниката и незиното значење во секојдневниот живот. Покрај класичните експерименти, учениците имаа можност да користат виртуелни лаборатории на платформата GoLab. Тие ја следеа промената на pH на различни раствори со помош на виртуелен pH метар.
Фестивалот е препознаен и награден од страна на Scientix, Европска заедница за STEM образование, како иновативен педагошки пристап на учење. Од друга страна, учениците со задоволство учествуваа во сите работилници. Тоа ми дава дополнителен мотив да продолжам ентузијастички во мојата работа како наставник.